денеска во 16:30 ќе го запознаеме третиот VIP надпреварувач за оваа недела. И Горан Кукич дојде да ме земе, леле, колку видов јас. Еве го убавецот на мојот живот, а? Дали овој рецепт заслужува да ја добие титулата најдобар за оваа недела? Пишу во јас изборам, ване си меша. И да освои 300 евра, што ќе бидат донирани на ранливи групи граѓани пред ваши очи. Се гледаме во 16:30.